Вице-премиерката за добро владење Славица Грковска испратила писмена опомена до министерот за правда Никола Тупанчевски. Ги прекршил членовите 12 и 17 од владиниот етички кодекс, односно имал судир помеѓу јавниот и приватниот интерес и примил подарок спротивно од кодексот. Врз основа на информациите и податоците што министерот Тупанчевски ги достави, заменик председателката Грковска констатира дека не е постапено согласно одредбите пропишани во кодексот, при што меѓу другото укажува дека согласно член 9 од кодексот, носителите на извршни функции одговараат неселективно навремено и аргументирано на прашања и коментари на јавноста за сите аспекти од своето работење и работењето на својата институција. Дали етичкиот кодекс бил прекршен од страна на председателот на кривичниот суд во Кавадарци Лазар Нанев денеска дебатираше и советодавното тело за етика во Сдруженијето на суди, а по иницијатива која поднел самиот Нанев. Членовите на советодавното тело имале плодна дебата, а одлука ќе носат идната недела. Денеска не донесуваме мислење, бидејќи сметаме дека има се уште потреба од да се разговара и да се провера се уште и да промени практиката на Европскиот суд за Страсбург, дали има за такви случаи практика. Судијата Нанев достави докази до нас. И во однос на плаќањето за хотел, и во однос на билетите. Меѓутоа, мислам дека е најдобро да му поставите него во ова прашање, да ви даде најдобро одговор на овие прашање, како патувал и на кој начин. Правната тројка, министерот Никола Тупанчевски, судијата Лазар Нанев и вишата обвинителка Фатиме Фетај во Палермо забинаа со чартер летот организиран од Фудбалската Федерација на Македонија. Билетите за навивањето во VIP ложата за тројката чинеле 0 евра. Тупанчевски, кој тврдеше дека самиот си ги платил летот, сместувањето и билетот, вчера излезе со сосема спротивна изјава. Летот бил организиран од ФФМ, а билетот го добил бесплатно. Обвинителката Фетај пак, која прва ги покажа сметките за сместувањето до јавноста, никогаш не објасни дали ги платила летот и билетите за надпреварите во Палермо и Порто, или пак истите ги покрила Федерацијата. Единствениот кој пред медиумите не излезе со став поврзан со патувањата во Палермо и Порто остана судијата Нанев.